Три месеци од склучување на договор за набавка на детски реквизити и вештачка трева во вредност од 40.000 евра обезбедени од Министерството за труд и социјална политика, дел од реквизитите сѐ уште ги нема, исто како и вештачката трева, констатираа денес на прес од СДСМ. Затоа јавно ја прашуваме директорката на детската градинка Астибо. Каде и колку од детските реквизити и вештачката трева се поставени? Дали се вистинити шпекулациите дека дел од опремата е изнесена од кругот на градинката и каде се наоѓа? Дали без одобрение на управниот одбор опремата е предадена во владение на друг? Дали можеби реквизитите и вештачката трева поставени во зоолошката градина Парк Бриони и оние на игралиштето во населбата Пребег се дел од набавката од страна на градинката? Од кабинетот на градоначалникот Иван Јорданов на прашањата на Социјалдемократскиот сојуз одговорија. Пресконференцијата на СДСМ е полна со јавно изнесени лаги и невистини со кои сакаат да го уништат угледот на оваа установа за деца. Нашата градинка, која е најстара и со најголема традиција во градот, позната по неприкосновената услуга кон децата и родителите, како и по високо ниво на ефикасност во згрижувањето. Затоа ваквите пресконференции фрлаат црна сенка врз нашата работа, но не можат да ги сокријат нашиот мотив и посветеност во нашата основна дејност. Стои во реакцијата од кабинетот на штипскиот градоначалник.